Лани почна и тука по Берово да го има, ќе се натегнува кој добие прво место, второ место и трето место. За Ѓурѓовден не се прави само това? За Ѓурѓовден се прави, да. Занимаваме се с конје и децата се решили да го направат традиционално. Да, имаме свет от Струмица, от Штип, да, и ќе се натегнува да видим кој ќе вземе прво место. Иска е празник Ѓурѓовден, Недерлези. И ние одлучиме на денешен ден да направиме на Штрапалјада, имаме гости од Штип, и ние одлучиме да направиме на прва тегляње на труп од таа година, да направиме да остане традиција. Значи планирате да остане традиција тоа? Ти ќе се надпреваруваш? Да, јас се надпреварувам со дракона, само малко одната ми е болничка, ама иначе јас правам. Ние сме од Штип, три коња сме докарале за напревар. Од чест дојдеме да пробаме. За спорт. Со чест доаѓаме се со Убаво. И сакам се Убаво да е. И многу поздрав до сите другари до кои не. Овој настан се спроведува во неколку градови во Македонија, како што се Струмица, Радовиќ, Кичево, Штип и некои други општини. Па еве оваа година ние одлучивме официјално да направиме и да го одбележиме празникот Ѓурѓовден, односно Недерлези. Со оваа трка тука што е голема благодарност до учесниците што се од Берово и од Штип. Голема благодарност до сите кои што помогнаа за да се случи овој настан. Овој настан за прв пат го гледам тука и стварам многу ми се допаѓа. Коњите се многу убави и многу силни и се надеваме се, чекаме да видиме кој ќе биде прво место. Овој настан е супер заради тоа што во Берово ништо не се случува, ова е едно од редките работи што се случува и треба почесто да се случува. Овој настан денеска е многу убав што се одлучили ромите да го направат, за да се дружат свето, да гледа што треба идните генерации да прават, да гледа и така тие работи. Ден обов, Ѓурѓовден, ромите доста го слават, тоа е празник Ѓурѓовден и така натам. Треба ли това да продолжи според вас? Треба да продолжи спрема нас и сите години да се одржава, само така да не е като таа година со болчи, со корони, со тие работи, малку да е по-ослободен народот, народот е малку затегнен со тие болчи сега. Не може да се да функционира како што треба. Многу убаво, това по-убаво може би. За прво место ќе е тоа сиви контам, ево на ми, крајни. И друго здрави неки. Треба ли да е това традиција тука? Това да се остане, ама доле на ке мощадо надоле, да има свет да гледа, а тука гледа. Тука слабо се гледа, нема народ.